Денеска сме тука да го изразиме нашето уставно загарантирано право на протест. Веќе 14 дена, веќе две недели, ВМРО-ДПМНЕ на различни начини го искажува својот револт, својот гнев, својот бунт против овој политички реваншизам кој што се случува во Република Македонија. На овој начин сакаме да дадеме поддршка ние пратениците кои што сме тука, но и граѓаните на Република Македонија, поддршка на нашите колеги, но не само на нашите колеги, на сите оние невини граѓани кои што поради политички реваншизам се во занданите во Република Македонија. Владеачката партија СДС, која што дојде под мотото „Живот за сите“, за жал не покажува интерес за живот за сите, туку напротив, таа реши на ваков суров и брутален начин да се реваншира и сите оние кои што не мислат како што мисли таа да ги стави во затвор. Затоа ние на различни начини, преку протести, преку блокади, преку контакти, ќе се обидеме на граѓаните на Република Македонија да ги анимираме за да сватат дека СДС воопшто не е државотворна партија, воопшто не е партија која што сака да има европска иднина Република Македонија, туку напротив го враќа едноумието и се враќаме во 49-та година. Ви благодарам.